Наскоро започнува проектот за заштита и доуредување на комплексот Маркови кули кај Прилеп со грант од Европската унија тежок 100.000 евра. Со овој проект ќе се подобри пристапноста и безбедноста на локалитетот, но ќе се уредат и повеќе туристички содржини. Како прва фаза ќе биде поставување на видеомониторинг систем и осветлување на дел од локалитетот согласно оние норми кои што нема да влијаат инвазивно врз флората и фауната, односно нема да го нарушуваат биодиверзитетот на биографската целина Маркови кули. На потегот кај слонот ќе биде поставена инфоточка каде што ќе можат сите граѓани и туристи кои го посетуваат локалитетот да бидат повеќе информирани. Понатаму се планирани дел реконструкција на веќе постоечкиот пат. Проектот се изработува заедно со Институтот за старословенска култура кој управува со ова заштитено подрачје, која сега се наоѓа на привремената листа на заштита на УНЕСКО, а во тек се повеќе процеси како овој проект, за да локалитетот влезе на постојаната листа на УНЕСКО. Почнуваме да го простор да го зачуваме, да го анимираме, бидејќи ова нам ни е битно не само од аспектот на анимирање на населението, но со оглед дека имаме амбициозни планови за постојаната листа на УНЕСКО претендираме и тоа како мешовито добро, значи како природни и културни вредности, особено културните вредности ни се во овој момент битни. Така што овој проект има исклучително големо значење за институтот, последен период кога дел од активностите, дури елементарните, беа на некој начин замрени. Во тек е усвојување на нацрт план за управување со ова заштитено подрачје, кој што пак ќе биде основа за сите понатамошни активности. Општина Прилеп распиша и награден конкурс за најдобар цртеж лого за Маркови кули, на кој што може да учествуваат сите ученици од основните и средни училишта, а најдоброто лого за Маркови кули ќе се употребува и во овие апликации за УНЕСКО. Инаку, после Охрид, се очекува Маркови кули да биде вториот регион во Македонија, кој што ќе се наоѓа на постојаната листа на заштита на УНЕСКО.